Политичките партии ги почнуваат подготовките во пресрет на локалните избори на есен. Веќе се прават калкулации кој како ќе настапи, дали ќе има изборни коалиции и со каква поддршка. Од коалицијата Вреди велат дека се прават анализи во кои општини со кои кандидати ќе се излезе, но секако најпрво, како што најавија, да ги завршат процедурите за формирање политичка партија наместо досегашната коалиција. Сепак во Вреди сѐ уште постојат несогласувања со довчерашниот партнер, претседателот на Алијанса за Албанците Арбен Таравари, за кој сметаат дека не треба да биде ниту во влада. И мое мислење дека не му е местото во оваа влада, бидејќи се коси со политиките, принципите на формирање на оваа влада. Морално ќе биде самиот што посакува таква соработка, тоа да го објави и да премине, да соработува со ДУИ, не да го крие тоа пред членството и јавноста. За состојбата и превирањата во Вреди, премиерот Христијан Мицковски најави дека ќе има средби и разговори, но за сега сѐ уште не е најавено кога ќе се одржи таа средба. Претседателот на едното крило на Алијанса за Албанците и министер за здравство Арбен Таравари деновиве отворено изјави дека повеќе не гледа простор за натамошна соработка со Вреди, но откри дека е во разговори со ДУИ за соработка на вториот круг на локалните избори. Во меѓувреме пак, владиниот партнер Знам излегоа со став дека на изборите ќе настапат сами, но дека со ВМРО-ДПМНЕ се во разговори за меѓусебна поддршка во одделни општини. Ние во рамките на владиното партнерство веќе ги почнуваме разговорите со нашиот владин партнер ВМРО-ДПМНЕ. Во делот за настапот на локалните избори, партиското раководство размислува за самостоен настап на ниво на советнички листи, а во делот на соработка, значи за изборот за градоначалници на општините, размислуваме за соработка и взаемна поддршка со ВМРО-ДПМНЕ. За сега од ВМРО-ДПМНЕ и од опозицијската СДСМ нема конкретен став како ќе настапат на изборите. И од двете партии претходно изјавија дека веќе се прават подготовки за локалните избори, со анализи и анкети на кандидатите кои ќе се најдат на изборните листи за градоначалници и советници. Нема официјален став ниту од ДУИ, дали ќе одат како Европски фронт или сами.